Добро вечер, се надевам дека сте подготвени за вечерашното лото извлекување во кое играте за седумка вредна над 64 милиони 300 илјади денари, односно над 1 милион 45 илјади евра. Ќе започнеме веднаш откако ќе го добиеме зеленото светло од страна на комисијата. Добро вечер за вас, госпоѓа Елена Стемановска Тортовска, вечерва претседател. Елена, направена е она потребна проверка, но дали можеме да започнеме? Така, добро вечер, Маријана, добро вечер, почитувани наши, се е подготвено и може да го започнеме и ова извлекување. Да се надеваме на седумка вредна над 1 милион 45 илјади евра. Земете ги своите среќни пенкала за заокружување, лото ливчиња се разбира. Ајде заеднички да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 102-ро коло е 5 милиони 110 илјади 230 денари. Има одиграно 170 341 лото седум комбинација. Фондот на добивки е 2 милиони 555 илјади 115 денари и фондот за седумка над 64 милиони 300 илјади денари. Извлекувањето може да започне, топчињата може да паднат токму сега. Лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме како ќе го започнеме вечерашното најново лото издание, односно кој ќе биде првиот извлечен лото број. Започнуваме со бројот 1. Запишете го бројот 1. Продолжуваме понатаму, на ред е вториот лото број. Следниот извлечен број е бројот 8. Заокружете го бројот 8. 1 и 8. Во исчекување сме на третиот лото број. За кратко ќе дознаеме како ќе продолжиме. Запишете го бројот 5. Го извлековме бројот 5. Потсетувам уште еднаш, нашата седумка вечерва изнесува над 1 милион 45 илјади евра. Што се може да се направи со оваа сума, ве оставам да размислувате во следните минути, а ние во меѓувреме го извлековме четвртиот број, тоа е бројот 9. Заокружете го бројот 9. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 249 четворки. Тоа е моменталната ситуација кога се во прашање добивките, но веројатно следниот извлечен број ќе направи некоја промена. Петиот број за вечерва е бројот 18. Го извлековме бројот 18. Овој број ни донесе сега за сега 18 петки и многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме со извлекувањето на шестиот вечерашен број. Заокружете го бројот 34. Шестиот број е бројот 34. Многу петки и многу четворки. Сѐ уште немаме шестка, тоа значува само едно, дека ја пропуштаме можноста за седумка, но се надеваме на добивка со шест погодоци. Ова е последниот број, а тоа е бројот 35. Го извлековме бројот 35 и да видиме што ни носи овој број. Една шестка вечерва и тоа добра шестка, вредна над 588 000 денари. Честитки до овој среќен добитник и како што можете да забележите, многу добивки со пет и со четири погодоци. А ова се среќните броеви: 1, 8, 5, 9, 18, 34 и бројот 35. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 1, 5, 8, 9, 18, 34 и бројот 35. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва нема седумка, но затоа имаме една шестка. Вредна 588 335 денари. Честитки до овој среќен добитник. Со пет погодоци имаме 97 добивки со вредност од 4044 денари и со четири погодоци имаме 1980 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 65 милиони денари. Честитки до сите оние кои што вечерва си освоија добивка. Една шестка, многу петки, многу четворки. Седумката останува да ја чекаме во нека следна прилика, затоа не губете време, тркнете до најблиското продажно место на Државна лотарија и уплатете ги своите седум среќни броеви. Над 65 милиони денари ќе изнесува нашата премија во следното коло. Е, сега, пред да продолжиме понатаму, знаете дека секогаш ви носам вести во однос на оние големи добивки од megawin.mk. Оваа недела покрај дневните награди ве очекува игра за 500.000 денари, значи влезете на megawin.mk, можеби токму вие ќе бидете оној среќник кој што ќе ја освои оваа сума. Кога сме кај Мегавин, само да ви најавам дека започна новогодишниот караван на Мегавин, кој што се одржува низ повеќе локации во Македонија. Ќе биде поставен штанд пред продажните места на Државна лотарија. Корисниците на оваа веб страна ќе имаат можност да изгребат една среќна грепка со која што може да добијат бонуси, понуда за депозит, донирај и земи, бесплатни вртења или пак бесплатен облок. При регистрација на нов корисник, истиот ќе има можност за бесплатно вртење преку апликацијата, а дополнително следува и подарок. А во наредните денови, караванот на Мегавин ќе биде на следните локации. Слушајте внимателно. На 25 декември, Кавадарци, продажно место Браво Нуц, ќе започне промоцијата од 11 часот, а ќе трае се до 13 часот. И исто така, истиот ден, на 25 декември, во Неготино, пред продажното место Корзо, промоцијата ќе започне од 15 часот и 30 минути, а ќе трае се до 17 часот и 30 минути. На 26 декември ве очекува промоција на Мегавин во Скопје на плоштад Македонија пред кутичката на Државна лотарија од 12 часот па до 15 часот и истиот ден во арената Борис Трајковски од 18 часот до 19 часот пред настапот на познатиот диџеј и музички продуцент Махмун Орхан, инаку настан кој што е поддржан од Државна лотарија. На 27 декември промоција ве очекува во Охрид пред продажното место Владија од 11 часот до 13 часот и Струга пред продажното место Марси од 15 часот и 30 минути па се до 17 часот и 30 минути. Повелете на овие промотивни активности и предизвикајте ја среќата токму со megawin.mk. Ве очекуваат нови изненадувања и нови можности токму од оваа најсреќна онлайн платформа на Државна лотарија. А сега во продолжение, пред да се осврнеме кон извлекувањето на среќните џокер броеви, да погледнеме една анкета. Празничниот период секогаш е време за сонување големи соништа, кои потенцијално може да се остварат со учество во игрите на среќа на Државна лотарија. Кои новогодишни желби би си ги исполниле доколку добиете поголема добивка на лото? Реално тешко прашање, пошто многу желби. Реално би ги свртел парите на кај бизнисот повеќе. И секој влог утре може да биде уште поголеми милиони, милиони и така дале. Па не знам, не сум ништо планирал, ама можеби би отишол некаде на зимување. Да се одморам од сета работа. Тоа би било најдобро за мене, најубаво задоволство. Кои новогодишни желби би си ги исполниле доколку добиете голема добивка на лото? И кад би ги добиел тие сви пари, би отишол во странство да се живи, ќе оставам Куманово, ќе се живи тамо со колку пари, зависи колку пари. Па ја како пензионер би ги поклонил на внуците. Пут у иностранство, знае се тоа. Пут у иностранство, било која дестинација. Уплатете на време Лото 7, доверете ги желбите на вашите среќни броеви за символична сума од само 30 денари по комбинација и уживајте во празничниот дух исполнет со надеж. За богати празници со Државна лотарија, учествувајте одговорно во игрите на среќа кои не се наменети за лица под 18 години. Така, играјте одговорно, бидете внимателни во однос на тоа, нели, колку ливчиња уплаќате или пак колку грепки можеби купувате од Инстант лотаријата, сепак треба да се игра одговорно, затоа следете ги правилата од Државна лотарија. Како и да е, среќата е насекаде со Државна лотарија, затоа верувајте и можеби токму вие ќе бидете следниот добитник на некоја голема премија токму од нашите игри на среќа. А ние стигнавме до нашата втора игра Џокер. Знаете дека во овој период премијата на Џокерот изнесува 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Па, ајде да се фокусираме на оваа игра. Извлекувањето може да започне, но најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло е 604.470 денари. Фондот на добивки е 302.235 денари, а 1 милион денари изнесува премијата на Џокерот во овој период, сума гарантирана од Државна лотарија. Извлекувањето може да започне. Џокер играчи, ви посакувам многу среќа. Извлекувањето заврши, ова се среќните броеви. За почеток запишете го бројот 2. Потоа така, запишете 2. Потоа запишете го бројот 8. Третиот број е бројот 3. Четвртиот број е бројот 2. Претпоследниот број е бројот 8. И последниот број е бројот 6. Ова е комбинацијата 283 286. 283 286. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. Што вели извештајот? Со четири погодоци имаме шест добивки со вредност од 6540 денари. Со три погодоци имаме 38 добивки со вредност од 1033 денари. Со два погодока имаме 370 добивки со вредност од 106 денари и со еден погодок имаме 3535 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло, како што можете да забележите, нашата Џокер премија ќе изнесува 1 милион денари. Уште еднаш честитки до сите оние кои што вечерва си освоија добивка, но останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно извлекување. Секоја среда и сабота сме со вас во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Довидување од мене и од целиот тим на Државна лотарија.